Денес свечено поставиме камен темелник на нова општинска зграда со големина од 860 метри квадратни. Оваа општинска зграда ја правиме бидејќи старата, која е изградена во далечната 1946 година, е во катастрофално лоша состојба и по барање на жителите на општина Петровец. Исто така, финансиските средства во висина од 29 милиони и 600 илјади денари се обезбедени од буџетот на општина Петровец. Заедно со мештаните, денеска и со претседателот Христијан Мицковски, ја посетиме пешачко-велосипедската патека, која е во должина од 2500 метри и ширина од 3 метри, која се гради од центарот на Петровец до излезот на Ражаничино, бидејќи знаеме сите возила, избегнувајќи ја патарината, поминуваат низ најголемите населени места, Петровец и Ражаничино, а со тоа ни ја загрозуваат безбедноста на сите жители на општина Петровец, а пред се на нашите деца кои учат во основното училиште Кочо Рацин Петровец. Со изградба на оваа пешачка патека од 16,5 милиони денари, кои се исто сопственост обезбедени од буџетот на општина Петровец, ќе ја зголемиме безбедноста на нашите деца. Ќе продолжиме и понатака да работиме. Овие се два капитални објекти, проекти кои ги ветивме на нашите жители и еве само за година дена од овој мандат веќе започнуваме со реализација на истите. До кога треба да биде завршена новата зграда? Општинската зграда треба да биде завршена во рок од 6 месеци, а пешачката патека за 3 месеци.